завидувај на цутот што брзо венее. Не жести се поради злобниците и не завидувај им на оние што вршат беззаконие, зашто тие ќе се исушат како трева и како зелје набргу ќе свенат. 36-ти псалм, 1 и 2 стих. Вознемиреноста поради туѓото зло не потекнува само од чувството за неправда, туку и од скриената нестрплива желба светот да биде усогласен според нашето разбирање за праведност. Кога тоа не се случува, човекот лекоумно почнува да се споредува, па дури и да им завидува на оние што напредуваат без морални начела. Таа искривена перспектива ја занемарува суштината. Злото може да процвета, но не да се вкорени, зашто неговата сила е краткотрајна, зависна од условите што брзо се менуваат. Внатрешниот мир произлегува од довербата дека постои поредок што не е веднаш видлив, но има длабок корен, за разлика од секоја привремена неправда. Не жести се поради злобниците и не завидувај им на оние што вршат беззаконие, зашто тие ќе се исушат како трева и како зелје набргу ќе свенат. 36-ти псалм, 1 и 2 стих.